Деновиве против пожарната единица на Кочани интервенираше во повеќе наврати на спречување на пожари од запалени страништа во ризовите полиња. Силниот ветер и големите пламени јазици се закануваат да зафатат стопански објекти и да предизвикаат поголеми штети. Ваквата појава, која е редовна слика во Кочанската котлина по завршувањето на жетвата на оризот, уште еднаш алармира на повеќе кратните штетни последици. Земјоделските стручњаци велат дека со секое палење на сламата се уништуваат околу 5 мм хумусна почва, што гледано на подолг период значи сериозно девалвирање на карактеристиките на земјиштето во нивите. Може би токму тука лежи и дел од причината зошто оризовата култура се повеќе подлежи на болести и плевели и зошто дава помали приноси. Вториот проблем што го создаваат пожарите е еколошкиот, бидејќи покрај општото загадување на природата се уништуваат животинскиот свет, пред се жаби, птици и слично. Со горењето на остатоците од ориз во нивите им се намалува храната на птиците и другиот дивеч во зимскиот период. Не е за занемарување ниту фактот дека сламата која може да се искористи како секундарна суровина едноставно бескорисно се согорува. Своевремено, нови простори се размислуваше и се правеа проекти за введување на втори култури на оризовите површини, со што ќе се добиеше двојна искористеност на земјоделското земјиште. Некогашните комбинати и задруги дури започнаа со одгледување на инкарнатска детелина и други култури со пократка вегетација, главно за добивање добиточна храна. Меѓутоа, со распаѓањето на договорната економија, во пазарни услови овие иницијативи останаа заборавени. Оттука прашањето дали со воведување на системот капка по капка во наводнувањето и расадувањето на оризот наместо сејдба не може да се вклопат и вторите култури кои заедно на регионот ќе му донесат значајна економска придобивка.